Само да си ги затријам очите, да видам како сум кога спијам. Треба тука едно огледало да стаиш, брат, кога мижам да се гледам. Ама следниот пат. Нова рецептура, слична ко на Жика, на видик празно мени, пијам компот од навика, секогаш спремен за дружба, дома и на служба, кога паѓа бербата, пред врата луѓе гужва, не сум некој бизнисмен, но се врти секад нешто, сите знаат дека има добар генж во ченто, добре дојде ти во гето, добре дојде ти во сала. Гле го брат ми Муртез, пие тој на спал, но овде секој си е свој, братот скитко дила точак, а јас бркам луѓе у сала да ми стават оџак. Израснав во хип-хоп дром, дораснав во ченто, се чувствувам како да сум го прошетал светот. Секогаш активен во муабетот со браќата, овде кила се вртат. Кога станува збор за ганџата, за билката, светата, во џебот или патиката мирно шетам на улицата, без пиштол под маицата, работиме на тоа да ви понудиме и мени. Свињите ни ржат, гладни ко хиени, брзо решаваме проблеми, се бутаме во редот. Кај нас се решава ако имаш ти во џебот, овде сите се легенди, има и доста жути маици. Циго ги мрзи, па ги крева на шамарници. Различен карактер, секој прича за себе. Кај нас се знае луди од збунети од гоебе. Мики Растаман, заштитен знак за квалитет. Продукција добра, реалити, репрезент, екипа рѓава, игла во ченто е секоја втора. Ганџата им почете да се жртвува некој мора. Вие што мислите? Јас мислам, многу мразам наркомани, пијаници, други такви шо колошари и друго. И други, многу мразам такви работи. Партизани, мафијаши, дилери, наркомани, пијаници, пропалици, од живот разочарани, имаш се ти тука, може и некој да те пука, боле мајка ти да плаче него неговата да кука. Ова е правата слика за местото од каде доаѓам. Исто и за легендите од кои инспирацијата ја наоѓам, така да отиде времето на мене то да пукам. Јас сум Мики Растаман, човекот кој расти сука, и одам сега да сукам, добра ганџа да шмукам, среден прст за свињите, што секад ќе ги плукам, што секад ќе ги плукам.